Во основните и средните училишта во државата, а со тоа и во општина Кочани, започна второто полугодие. Учениците по завршувањето на новогодишните и божикните празници се вратија во училишните клупи. За матурантите од средните училишта, второто полугодие ќе започне со екстерното тестирање, кое ќе се одржи во среда на 22 и во петок на 24 јануари, со почеток во 9 часот и 30 минути. Од средното општинско училиште Лјупчо Сантов, 200 ученици матуранти годинава ќе полагаат екстерно тестирање по два предмети. Списоците на предметите од вчера веќе се истакнати во училишната зграда, со што секој ученик ќе може да види по кој предмет ќе полага. Подготовките за екстерното тестирање, кое што ќе се одржи на 22 и 24 јануари 2014 година, се при крај, поточно, значи, онаа динамика која што е предвидена се спазува. Прашањето навреме беа поставени на интернет и беа достапни на учениците. Со тоа што вчера, значи 3 дена е законскиот рок, однапред да знаат учениците по кои два предмети ќе полагаат. Затоа ние вчерашниот ден за нас беше работен барем за управата на училиштето и членовите на комисијата. Ги истакнавме предметите по кои што ќе полагаат учениците, значи од кои што првиот предмет се полага 22, а вториот предмет 24. Полагањето започнува во 9:30 часот, а застапени се речи сите предмети и офатени сите ученици. Имаше мали грешки. Тоа се однесуваше, например, најмногу на јазиците. Ставен ученик да полага француски, прв јазик странски, а го учи англиски, ние реагиравме, отклонети се тие грешки и сите останати работи веќе полека превршуваат. Ние се надеваме дека се ќе заврши успешно. Имаме подготвено 5 училници со вкупно 70 работни места, што значи на три пати ќе се полага, нели? Тестот трае 60 минути, после тоа е 30 минути за испраќање на податоците во базата во Скопје и значи на три тури ќе се полага и се надеваме дека работите ќе се одвиваат во најдобар ред. И во средното општинско училиште Гошо Викентиев се е подготвено за екстерното тестирање. Во ова училиште ќе полагаат 236 ученици матуранти по два предмети, а опфатени се скоро сите предмети кои се изучуваат во четврта година, односно трета година матуранти. Од училиштето очекуваат на ова тестирање учениците да покажат одлични резултати, со што на крајот на годината да ја положат и државната матура.